одиме сега на лице место. Рековме, Марија ја вклучуваме со доктор Мира Атанасова, специјалист педијатар, заштита пролетни алергии и вирози, па да ги слушнеме советите од докторите. Секогаш сте добре дојдени. Марија, повели. Ненад ќе те попробам не алергии, туку пролетни настинки и вирози. Имено темата денеска не е заштита од пролетни настинки и вирози. Сметам дека е уште една актуелна тема за овој период, па затоа во следните неколку минути ќе позборуваме со доктор Мира Атанасова за самата превенција од настинки. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска. Добро утро. Добро ве најдов. Кои се оние први знаци дека станува збор за настинка и која е причината за самите настинки? Така, настинките најчесто ги дефинираме како лесна вирусна инфекција. А што велам вирусна инфекција, значи тоа е една огромна група на вируси кои ги предизвикуваат настинките. Би ја спомнала она најголема група што сите прочам ја знаат, тоа се она група на риновируси. Го добиле името од зборот рино, што на латински значи нос, затоа што првиот нивен атак, првата нивна, да речам, намера да влезат во нашето тело е преку носната лигавица. Тие, верувајте, се преку 100 типа. Значи, медицината не ги пишува со име и презиме, они си имаат бројки од 1 до 100. А верувам дека во денешно време преку 100 типа на риновируси се изолирани. И ги спомнам и другите вируси, нашите гледачи сигурно знаат, вирусот на корона, COVID-19 го знаеме сите, и групата на коронавируси исто знаат да направат настинки. Аденовирусите исто ќе ги спомнам, вирусот на грип, ние ги имаме и кај малите деца, јас сум сепак педијатар, па многу често првата годинка, втората се среќаваме со респираторниот синцицијален вирус. Ги имаме и ентеровируси, многу стварно голема група на вируси. А ако направите една обшта процена збирна, вие ќе добиете цифра од околу 200 вируси кои што се причинители, предизвикувачи на една настинка. Иначе во превод настинката значи заболување со лесна клиничка слика. Мора да направиме дистинкција и како лекари, а и гледачите да сватат. Не е исто кога коментираме настинка, не е исто грип, не е исто нели друга состојба. Зошто? Затоа што па клиничката слика нас како лекари не води и ни значи многу анамнезата добра да ја земем од пациентот. Настинката, да, се карактеризира со лесна клиничка слика. Почнува малце банално, лесно, без некоја тежина у самиот старт. Значи, сакам да потенцирам, вие може малце да почувствувате нелагодност, грло да ве боли, носот да почне да тече, па ќе почнете да прокашлувате. За ден-два мислите оти тоа ќе се среди, ама не се средува. Продолжува симптоматологијата веќе со малце потешка слика. Кашлицата поинтензивна, главоболка може да се јави, ајде мускулите ќе не болат. Меѓутоа, сепак е сликата полесна. Пациентот е на нозе, сакам да кажам дека тој пациент не е легнат во кревет, не е многу зависен од посета на лекар, не мора веднаш да се трча во ординација, може да се исконтактира матичниот лекар, прочем, затоа сме тука. И матичниот лекар ќе препорача симптоматска терапија. Се што имаме, значи, на дофат и дома ние сите имаме лек за главоболка, значи лек за покачана температура, локални антисептици ќе советуваме ако грло не боли, многу супорт со храна добра, со течно, со витамини и таа клиничка слика ќе трае 5 до 7 дена. Така да вие што и да направите, не може да ја спречите клиничката слика на настинка, само велиме, даваме терапија да ги ублажиме симптомите на пациентот. И сега, што е разликата со потешките клинички слики? Грипот ќе го спомнам, оти секојаш несвесно и ние и пациентите го споредуваме грипот со обичната настинка. Тој почнува без најава. Буквално, брутално, без најава, за 2 часа вие имате пациент пред себе. Дали е детенце, дали е возрастен, се едно не е. Тука е почетокот нагли и симптомите се многу бурни. Главоболка силна, пациентот се жали веднаш дека се го боли. Ние велиме како да нема никаква снага во него и за 2 часа он веќе е легнат во кревет. Да, и сите симптоми, да, се побурни. Грипот може си го диагностицираме и понатаму ние со серолошки анализи. Меѓутоа, разликата е стварно очигледна. За настинката верувам дека не треба веднаш да се преземат некои драстични мерки.
И токму тоа сакав да ве прашам, бидејќи не е толку сериозна состојба, ги напоминавте симптомите, но еве некогаш и не мора да имаме висока температура. Дали тоа значи дека мора да го посетиме ватичниот лекар или можеби некои народни лекови ќе помогнат? Чај да се смири болката во грлото? Народната терапија е секогаш искуствена терапија. Ние велиме емпириска терапија. Може не и научно докажана, меѓутоа никош не браниме на пациентот, ако ни каже што презема во домашни услови, да му забраниме. Не забрануваме и дури потенцираме дека е полезно да се направат дома топли супи, чорби, да се прави топол чај. Ако грлото боли, народот знае, може да прави инхалација на природен начин. Сите имаме можност да имаме дома некој микс на билки кои што ние ќе ги направиме во вид на чај, таа парија исто може да се искористи за инхалација. Тука ќе ги спомнам жалфијата, босилокот, камилицата, нането, мајчината душица, тоа верувам секој семејство дома во кујна нели има. Може таков тип на терапија да предложиме. Прашуваме дали имаат нешто од типот на аналгетик, антипиретик. Верувам тоа ќе се употреби ако мора, пошто ние ги учиме пациентите да не веднаш прибегнат кон аналгетик, антипиретик. И секој и со децата сме трпеливи. До 38,5 велиме не брзајте, не ја супримирајте таа температура. На природен начин со оладување на детето, со туширање, со внесот на овие топли супи, чаеви и електролити нормално ќе се земат од аптека, веруваме на детето ќе му биде подобро. За ноќните сати, исто е битно да кажам за малите деца, па зошто впрочем и за нас возрастните. Една купка топла, една хидротерапија или па масажа, локална масажа, педиатрите секогаш велиме добро дојдена за бебиња, за мали дечиња. Ги имам и на природен начин, а и имам и голем избор во аптека. Масажите да се прават со оние масти и креми што содржат етерични масла, што содржат ментол, малце ке ладат у старт, ама етеричното масло и еукалиптусите ќе испаруват навечер кога детенцето спие. После се како нов. Да. Ќе направиме да детето диша на носето, нема да диша со уста отворено. Ти многу проблем е па дишањето на уста отворено. Они не можат да соработуваат во однос на тоа кога ги тераме да дувнат носе првата година и не знае дете нос да дува. Ќе му помогнаме и на тој начин. Таа е таа природна искуствена терапија, велиме зошто да не. А секој сме против, пациентот на своја рака, замислете, е настинат, е во добра општа состојба и побарува од матичниот лекар веднаш да му се препиша антибиотик. Нашето укажување е дека вие и да пиете антибиотик, пак клиничката слика на настинката ќе трае 5 до 7 дена минимум, ама нема ништо добро на организмот да му направите. Антибиотици фактички се за бактерии. Нема да делува на вирусна инфекција. Друго е прашањето, ако веќе има секундарна инфекција, ние тоа мораме да го констатираме као лекари, си имаме параметри за секундарна бактериска и ќе имаме и анализи пред нас, ќе се направат веќе дополнителни следувања, ама зборам за пациент што мора тоа да го направи. Иначе рутински ние за настинката сакаме на пациентите, ако побарават една обична крвна слика, да им го кажеме дека се е мирно. Има неколку параметри што како лекари ги гледаме, малце паѓаат во однос на крвната слика. Стручни термини, ајде да не користам, меѓутоа паѓа целата бела лоза, значи ниски се вредностите на леукоцитите, ќе паднат тромбоцитите, серумското железо. Впрочем, тоа ни беше нас и секој дневе за пандемијата. Кога ќе видевме ние неколку параметри ниски во крвната слика кај пациентите, без да го сочекаме резултатот од ковид тесто, знаеме дека пациентот веќе си ја има вирусната инфекција. Така да не се прибегнува веднаш на терапија без консултација. Јавувајте се, прашувајте, праќајте порака или велиме на пациентите, поминете кратко да се видиме, да разграничиме дека е настинка, а не е грип, не е ковид, не е нешто или посериозно. Не е нешто страшно. Со оглед на времето што го имаме, мислам дека се убаво си кажав му ние најважни информации во однос на темава. Ве благодарам многу што напречекавте овде. Благодарам и на вас. Ето, можете да ги послушате сите совети на мојата денешна гостинка. Доколку се чувствувате, односно чувствувате дека имате настинка, се разбира таа ситуација не е страшна и нема простор за паника, но секако не е на одмет да се слушнете со вашиот матичен лекар или во крајен случај секако да го посетите.